Во средното општинско училиште Ристериста Скиричко во Прилеп денеска свечено беше отворен центар за медијација, кој финансиски е поддржан од ОПСЕ, а чија цел во иднина ќе биде да ги решава конфликтните ситуации кои би настанале помеѓу децата од различни етнички заедници. Центарот има вработено професор кој што е од редовната настава, меѓутоа е задолжен исто така и за работа со ученици кои што на некој начин предизвикале некоја конфликтна ситуација за нејзино квалитетно брзо решавање на тој конфликт. Децата и претходно пред да се отвори центар се работи преку од класните часови, значи оди проектот за мултиетничко општество и решавање на конфликти кои што настануваат меѓу самите ученици. Овој центар за медијација во многу ќе го подобри едукативниот развој на младите, посебно спречуваја на најразлични типови на конфликти кои се јавуваат на тие години. До сега сме немале такви работи во Прилеп, се надевам нема и да има виднина. Меѓутоа, постојането на вакви центри за медијација ќе биде во секој случај добре дојден. Професорите велат дека до сега немало големи конфликти помеѓу учениците. Центарот за медијација е наменет се со цел да се намалат насилствата пред се меѓу средношколците. За таа цел во организација на ОПСЕ беа организирани многу обуки во кои беа вклучени како наставниците, така и учениците, не само од нашиот град, туку и, мислам, не само од нашето училиште, туку и учениците и наставниците од другите средни училишта. Не сме се соочиле со некои поголеми проблеми, меѓутоа, сепак, пред се ни е важно да обрниме внимание на таа ненасилна комуникација меѓу учениците. Инаку ова е втор ваков центар кој се отвора во средните училишта во Прилеп.